Лидерот на СДСМ и премиер Зоран Заев синоќа ја прифати понудата од лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски за средба, а денес изјави дека двајцата имаат да разговараат за многу работи. Ако ќе разговараме за одблокирање на сите оние блокирани постапки, кои што вчера дадоа сигнал дека можеме да ги решаваме. На прашањето кои се клучните теми, откако вчера експресно се договори гласањето за владините мерки, Заев наброи неколку приоритети. Се залагаме за отворени листи за предстојните локални избори, каде што граѓаните ќе можат да го изберат советникот од листата на советници од секоја политичка партија или секоја понуда за локалните избори, а би требало да отвориме и конечно да ја затвориме успешно демократизацијата на државата преку новиот модел на гласање за парламентарни избори. Во однос на едно од најголемите во моментов меѓупартиски недоразбирања, одржувањето на пописот, Заев верува дека по средбата со Мицковски во понеделник се ќе биде поинаку. Верувам дека пораката испратена синоќа од господинот Мицковски, дека ако се вакцинираат попишувачите, тие се секако планирани во првата категорија на граѓани за вакцинирање, тие јавно ќе дадат поддршка за пописот и тогаш ќе бидеме навистина сите политички субјекти про пописот. Според Заев, доколку ВМРО ДПМН е во понеделник ја прифати операцијата попис, освен Левица, таа ќе биде прифатена од сите партии поради што апел за промена на ставот и прати до двајцата пратеници од оваа партија.